Океј. Добре дојдовте, добро вечер и добре дојдовте на овој краток информативен состанок за нашиот Do the Change проект. Верувам дека сте запознаени веќе со нашиот проект, кој што се повеќе зема замев во последно време и дава неверојатни резултати низ цел свет. Верувам дека и дел од тие резултати сте виделе на нашите социјални медиуми, така да, еве, сега имате можност од прва рака да вие се информирате на кој принцип функционира Do the Change проектот и како тоа би можеле вие да го искористите првенствено за себе. Како функционира Do the Change проектот? Значи, Do the Change е предизвик кој што функционира во 96 земји во светот и трае 21 ден. Првенствено е можност да секој човек направи подобра верзија од себе. Што значи тоа? Значи, првенствено, можеби некој сака да направи подобар физички резултат, да намали килограми, да зголеми мускулна маса, да подобри здравје, да подобри енергија и сето тоа. И тоа е супер. Тоа е прв начин на кој што вие може да го направите, да го искористите овој проект и да направите своја физичка трансформација. Втор начин е подобар начин на размислување. Значи, имаме супер едукации за личен развој, кои што исто така се ви достапни, каде што вие може да се едуцирате повеќе околу исхрана, повеќе околу можност да вие, повеќе околу личен развој и како вие може да го искористите овој проект во иднина, на крај да вие заработите пасивен приход. Заради тоа што постојат многу начини да човек направи резултат, да намали килограми и сето тоа, меѓутоа многу малку начини постојат кои што може тој човек да ги искористи да биде платен за сето тоа, кога ќе направи резултат. Значи, во овој 21-дневен предизвик, првенствено што добивате, ве додаваме во Телеграм канал. Тој Телеграм канал е ексклузивен за сите учесници, кој што, нели, ќе функционира, каде што ќе добивате првенствено здрави фит рецепти, кои што ќе ви помогнат да имате топ резултат, рецепти за здрав појадок, како да си го направите вашиот омилен појадок, како да имате здрав ручек, квалитетни ужини, едноставно фит практични совети кои што на вас ќе ви помогнат да вие направите најдобар можен резултат. Исто така добивате и снимани онлайн тренинзи, тие се прилагодени за секој учесник. Што значи тоа? Ако сум, да речеме, аматер, значи тие тренинзи траат десетина минути, еден круг, и јас ќе направам еден круг. Доколку сум малку понапреден вежбач, може да направам два круга, три круга, или доколку сум професионален вежбач, четири круга. Тие тренинзи се феноменални и се баш онака прилагодени за тонирање на цело тело, така да ќе ви помогнат да вие во тие, значи, 21 ден направите најдобар можен резултат. Што исто така добивате, мотивирачка и инспиративна заедница која ќе ве бодри на секој чекор. Значи, ова е нешто многу битно заради тоа што статистички е покажано дека луѓето кои што се дел од некоја здрава заедница прават многу поголем резултат. Сте почнале можеби да трчате, теретана, нешто сами, а со тек на време сте се откажале. Дали сум во право? И јас сум го почнал истото. Меѓутоа, кога си дел од една заедница, каде што секојдневно прават резултат, се мотивираат луѓето и сето тоа, значи едноставно е многу полесно да ти направиш резултат. Исто така имате можност за своите парични награди. Што значи тоа? Во 21-дневен предизвик имаме секој месец месечен победник, каде што ќе добие вредни награди од нашите производи, а исто така имаме и краен победник кој што ќе добијат парични награди. Значи, прво место би освоило 400 евра на крајот на трите месеци, второ место 200 евра, трето место 100 евра за најдобри резултати. Парите се во заден план. Нели, првенствено не е тука јас сега дека сум дошол да освојам пари, меѓутоа поентата е луѓето да направат резултат. А нека тие пари ви бидат само мотив повеќе да кога ќе направите резултат се купите можеби нова гардероба, да си се наградите нешто и сето тоа и да ги наградиме луѓето дека прават топ резултат. Зошто е предизвикот толку ефикасен? Најголем проблем кај луѓето зошто не прават резултат во светот е заради тоа што нема добра организација. Јас знам дека треба сабајле да јадам здрав доручек, знам дека треба здрав ручек, да бројам грамови, калории, сето тоа. Меѓутоа, ако јас сум цел ден во движење, јас не можам да заглавам во кујна и цел живот да мерам грамови, да бројам калории, сето тоа. Овој предизвик е ефикасен заради тоа што имаме едноставен план на оброци. Имаме готови здрави оброци, кои што се прават лесно, едноставно, некои се готови и едноставно ви помагаат да вие денот го поминете онака да имате топ резултат. Така да, ова се некои наши резултати во тие 21 ден, значи, кои што се направени. Јас сега, доколку имаме некои луѓе тука, ќе споделам, ќе ги замолам и тие да го споделат својот резултат. Па затоа Ерџан, не знам дали ни е тука, Ако не е тука, може да направи, да го сподели својот резултат. Ерџан, дали си ми тука? Океј. Јас не го гледам. Океј, Ерџан, ако не ни е тука, идеме следно. Следен резултат. Инаку Ерџан намали 7 кила во 21 ден. Ленче, дали ни е тука? Ленче исто така беше дел од претходниот учесник и имаше супер резултат. Вики, дали можеш да споделиш колку намали? Тука е Ленче, само да се одмутира, уклучено е. Аха, Ленче, притисни на микрофонот за да можеш да споделиш. Инаку она има намалено само во 21 ден 7 килограми и преку 20 сантиметри во обем само на струг. Супер, значи феноменален резултат. Еве, а Ленче сега ќе ни каже самата. Ленче, повели. Еве, Ленче, повели. Здраво на сите, јас сум Ленче Фидановска, имам 36 години. За To The Change проектот првпат дознав преку Инстаграм, се приклучив со цел да намалам на килограми. Ми се допадна тоа што е целосен проект, нема диети, нема гладувања и така и беше. Се пријавив во јуни и за 21 ден намалив, како што кажа Вики, 7 килограми и 20 сантиметри во струг. И добив, мислам, прво место за јунскиот предизвик. Супер, секоја чест. Браво, Ленче. Имаме уште еден резултат, значи, кој што беше победник на претходните три месеци. Кристијан, дали ни е Кристијан можеби тука? Да, да, тука сум. Е, супер, е, повели. Јас за овој проект, за Do The Change, дознав преку мајка ми и преку Викторија. Јас искрено сум презадоволен за три челенџи по 21 ден. Имам ослабено 25 кила, во обем имам спуштено 40 сантима. Вака се осеќам поубаво, поподвижно, во секоја смисла подобро. Поенергично, да, поубаво. Поенергично, све најдобро. Така, океј, супер. Премногу сум задоволен, ќе учествувам и на следниот челендж. Пак сакаш да победиш, така? Да. Океј, супер, секоја чест. Значи, ова се уште некои наши резултати во 21 ден, некои спортски резултати направени со повеќе предизвици од по 21 ден и едноставно, значи, тука стои празно место за доколку вие се решите да бидете дел од нашиот предизвик, да направите ваш подобар резултат и ваша слика утре да стои тука. Доколку сакате да учествувате во овој предизвик и да бидете дел, значи, едноставно, можеби не сакате да се сликате, да објавувате слика, може да го направите и тоа, учествувате во предизвик, работиме на ваш најдобар можен резултат, меѓутоа ќе си останете анонимни, не мора да се сликате, меѓутоа на тој начин не учествувате во награди. Но затоа пак ќе направите супер резултат за 21 ден. А има голем број луѓе кои што учествуваат така анонимно само за себе да направат најдобар можен резултат. Исконтактирајте го вашиот велнес советник, изберете еден од пакетите кои што ги имаме во склад со вашиот буџет. Што сакам да ви кажам, постојат повеќе пакети, прилагодени за сечи буџет, за секој човек да може да учествува во нашиот предизвик и да направи резултат. Секој од нас купува храна. Првенствено, основниот пакет за учество чини 5150 денари и се состои од 21 здрав поједок и 30 детокс билен напиток или чај за енергија и за топење масти. Што значи тоа? Тоа се некои 220 денари на ден за здрав поједок и чај за топење масти и енергија наместо кафе. Едноставно, луѓето секојдневно трошиме пари на некои можеби работи кои што не ни даваат резултат, меѓутоа сега имаме можност да замениме некој здрава, поздрава варијанта и да направиме супер резултат. Ќе добиете бесплатно план на исхрана, снимани тренинзи, поддршка, мотивација и пред се ќе добиете најдобро, ќе добиете свој резултат. А она што е многу битно, доколку некој од вас сака и подобра програма, понапредна програма, разговарајте со вашиот ментор, кажете кој е ваш буџет на располагање и тој ќе ви направи најдобра можна програма за вас, со повеќе здрави оброци, суплементација и можеби за вие да имате најдобар можен резултат во 21 ден. Промената почнува со тебе, секој десети во месецот, Do the Change предизвик. Се надевам дека добивте квалитетни информации и се гледаме на следен предизвик за два дена. Исконтактирајте го човекот кој што ве покани денеска и кажете му, доколку сакате да учествувате, веднаш да ве пријави, бидејќи иснемуваме места. Се гледаме, екипа, и имајте убава вечер. Благодариме. Чао. Благодариме. Чао. Чао, чао. Чао.